Твоите деца се ретардирани и не смеат да живеат, а нивните органи треба да се донираат, напиша на Твитер вевчанецот Ранко Србаковски, обраќајќи му се на штипјанецот Зора Мијалков, кој има две деца со посебни потреби. Вака гнасната порака предизвика вулкан од реакции во јавноста, во кој се бара најстрога јавна, но и законска казна за лицето Србаковски. Ова мора да се казни, да им се забрани социјален пристап и слично. Зора Мијалков за ТВ Стар вели дека вака голема навреда не помислувал дека ќе стигне до него и дека воопшто има луѓе кои на овој начин размислуваат. Денеска бев во полиција да го пријавам последниот случај, бидејќи на истото лице, ова не му е прв пат. Згрозен сум и немам зборови, но се надевам дека институциите конечно ќе реагираат соодветно. Изјави Мијалков од детската амбасада Мегаши за скандалниот настап велат. За жалова не е прв пат Зоран Мијалков да е мета на напади, но овој пат овие пораки не само што го погодуваат него лично како родител, туку ги погодува и сите родители на деца со атипичен развој. Многу луѓе реагираа на социјалните мрежи, но сметаме дека за да се спроведува правдата мора да се обраќаме пред се до надлежните служби и тоа што повеќе граѓани со цел да направиме притисок. Затоа што сторителот треба да се казни и конечно да го отстраниме овој феномен на неказнивост, бидејќи ова е честа појава на социјалните мрежи. А во врска со овој случај, детската амбасада Мејачи во текот на вчерашниот ден реагираше до Министерството за внатрешни работи и Одделот за компјутерски криминал во основ ширење на говор на омраза и насилство преку социјалните медиуми согласно членот 394 г од Кривичниот законник. Согласно законот, казната за вакво дело е од 1 до 5 години затвор.